Анкетарите на терен немаат доставено вкупно 282 прашалници, информираа денеска од Државната изборна комисија. Најмногу прашалници недостасуваат од Кумановскиот регион, Чаир и Карпош. Председателот на Државната изборна комисија Александар Чичаковски рече дека за ова прашање не треба да се драматизира, затоа што според него анкетарите ќе објаснат зошто фалат овие прашалници. Не е голема бројка за да се прави драма од бројката, и усвоените методологии ни нудат решение како треба да постапиме. Игор Милев рече дека е зачудувачки како 6566 анкетари не одговориле на првото прашање кое гласи «Дали сте се сретнале со анкетарот?». Според последниот извештај, 41.000 граѓани не биле дома при проверка на анкетарите, 10.000 не одговориле, а 18.000 не се пријавиле во подрачните единици на Државната изборна комисија. Еве, од проверката, според моите податоци што ги имам, проверката теренска од 87.352 излегува дека 33.338 не се спорни. Е, токму тие са личност што ги споменуваа во јавността. 33.338 не се спорни. Но, 53.550, каде што според овој извештај и извештај од IT, за мене се спорни. Граѓаните да бидат проверувани по повеќе основи или дека овие се сомнителни граѓани. Во моментов во Државната изборна комисија се дискутира што ќе прават со спорните гласачи. Предходно се одлучи МВР да поднесе извештај за тоа колку граѓани кои имаат македонско државјанство и живеат привремено во странство да се достават информации колку од нив се регистрирани во две живеалишта. Од друга страна, 40.000 гласачи се спорни. Беше постигнат договор преку вкрстените проверки со институциите, тие повторно да бидат проверени. А како четврта точка да биде